Три несрекни порази доживеа овој викенд ракометниот клуб Делчево во рамки на одиграните надпревари во машка и женска конкуренција за кадети и младинци. Во кадетска женска конкуренција екипата од Делчево загуби од Куманово со 34-29. Поинтересните надпревари ги одиграа младинките и младинците, во кои што немаа доволно среќа да ги совладаат своите противници Ѓорче Петров во женска конкуренција и Вардар Јуниор во машка. Младинките, иако играа рамноправно во текот на целиот надпревар, загубија од тимот на Ѓорче Петров со 26-29, додека младинците во надпреварот против Вардар Јуниор имаа целосно изедначен надпревар се до крајот на мечот, кога ракометарите на Вардар Јуниор успеаа да се снајдат подобро и да слават со еден гол разлика 24-23. Радува фактот што на овие надпревари покрај поразите екипата прикажа добра игра, а и посетеноста беше на завидно ниво. И трите надпревари ги проследија близу 1000 љубители на ракометната игра.